После 60 години локалната власт предводена од СДСМ изгради нов мост над Брегалница. Во таа насока кандидатот за градоначалник од СДСМ доктор Сашко Николов најави реконструкција на мостот на булеварот Гоце Делчев во Штип. Мостот е изграден во 60-тите години од минатиот век и до денес нема извршена реконструкција или обнова на главните елементи од неговата конструкција. Преку овој мост дневно преминуваат над 2000 возила, што е значително оптоварување за истиот. Ја воочивме потребата од целосна реконструкција на носечките елементи, со што секоја измината година се зголемува и опасноста од попуштање на некој од овие елементи што може да предизвика и вистинска катастрофа. Вредноста на оваа инвестиција изнесува некаде околу 14 милиони денари. Со ова ќе овозможи безбедно движење на пешаците и подобрена сигурност за одвивање на патничкиот сообраќај. Најавуваме голем број на крупни проекти кои што се од значење суштинско за Штип за овие неколку децени, а со тој и одговорноста на граните е да излезат на 17 октомври да го остварат своето право за глас, за недоброто, за бројот 12, со што Штип ќе продолжи да се модернизира и европеизира. Николов истовремено додаде дека во изминатиот период се работело на создавање квалитетни услови за сите граѓани, од современи училишта, детски градинки до регионални и локални патишта, како и здрава вода за пиење, водовод и канализација.